За една година од денеска целосно ќе биде решен проблемот со водоснабдувањето во Штип, вети денеска градоначалникот Иван Јорданов. Нема да има прекини на водоводната мрежа, недостаток на вода, намален притисок во високите делови од градот. Овој месец треба да бидат ставени во функција резервоарите Пребег и Мери, а се работи на секундарната мрежа во населбата Плуждино. Следниот месец резерварот Мери и резерварот Пребег ќе бидат ставени во функција. Останува практично да бидат поврзани со главниот цевковод и некои финални активности кои се предвидени во рамки на самиот проект. Веќе се работи секундарната мрежа во населба Плуждино, која ќе се снабдува од резерварот Мери со вода за пиење, а резерварот Пребег ќе овозможи решавање на долгогодишниот проблем кој Штип како град го има со слабиот притисок на високите населби, високите места од нашиот град и едно долгорочно решение кое, верувам, како ќе минуваат годините, граѓаните ќе го почувствуваат. Дополнително, во наредните неколку месеци ќе започне со имплементација СКАДА системот. Со истиот ќе се регулира загубата на вода на 35 точки во градот. Со тоа, јавното претпријатие ИСАР ќе има помали финансиски загуби. Нашата идеја пред 4 години беше да дадеме решенија со кои на долг рок ќе се решат проблемите со водоснабдувањето. Морам да потенцирам, освен изградбата на овие два главни резервара, во следните месеци ќе се започне со имплементирање на СКАДА систем на 35 точки во нашиот град, кој СКАДА систем ќе придонесе за контрола на загубите на вода и регулирање на притисокот на целата водоводна мрежа. Освен ова, изградбата на новите водоводни мрежи кои што во овој момент се одвиваат, исто така значително ќе ја подобри состојбата со водоводната мрежа и сето она кое што како проблем не таргетираше нас како град. Претходниот период се промени голем дел од подземната водоводна мрежа во повеќе населени места во градот. Целта е Штип конечно да го реши проблемот со честите дефекти на водоводните линии, намалениот притисок на вода и загубите на вода.